Македонија е на дното со минималната плата, ДПМНЕ одбива да ја покачи, додека во секоја нормална држава одговорната власт би презела мерки за да ги заштити своите граѓани од ударите на инфлацијата која се покачува, оваа власт го прави спротивното. Со својата пасивност тие стануваат соучесници во секојдневното празнење на вашиот џеп. Цените растат, граѓаните осиромашуваат, ДПМНЕ ја одгледува својата неспособност зад празни зборови и оправдувања. Ова не е само неспособност, ова е предавство на граѓаните. ДПМНЕ ја покажа својата вистинска страна, и тоа е страна на ароганцијата, на незаинтересираноста за секојдневните проблеми на луѓето и на заштитата на нивните лични интереси. Сѐ се сведува на гола пропаганда и пиар со кој ни ги мачкаат очите. СДСМ неколку пати понуди вистински одговор на овие предизвици: покачување на минималната плата, покачување на платите на сите работници, реално намалување на цените. СДСМ знае како ова се прави, затоа што тоа го правеше 7 години наназад, но арогантното ДПМНЕ не прифати ништо. Ниту еден амандман за буџетот, ниту една предлог мерка предложена за интерес на граѓаните. Граѓаните заслужуваат подобро. Заслужуваат власт која ќе го слуша нивниот глас, која ќе ги штити нивните интереси и која ќе се грижи за нивната иднина. Затоа денес испраќаме порака. Оваа власт ќе биде повикана на одговорност, а СДСМ ќе продолжи да се бори за вистинските вредности.